Лет над 100 метри од земјата. Така се одбележа 25 годишнината од основањето на Воздухопловната бригада на Македонската армија. Свеченоста се одржа во касарната Страшо Пинџур во Петровец. Командирот на Воздухопловната бригада Роберт Малезански со потсетување. Пред 25 години припадниците на бригадата за прв пат полетаа над независна Македонија. Со тој историски лет започна да се пишува и да се развива безвремената приказна за едни војни достојни за почит, за едни луѓе исполнети со ентузијазам и непресушна енергија, обединети во својата желба да ѝ служат на Република Македонија. Нашите воздухопловни сили се компатибилни и способни да извршуваат задачи рамо до рамо со нашите сојузници од НАТО алијансата. На свеченоста со свое присуство угости министерката за одбрана Радмила Шекеринска, придружена од началникот на Генералштабот Методија Величковски. Новата министерка ветува дека членството во НАТО останува приоритет. Вели, убедена е дека военото воздухопловство е подготвено да одговори на предизвици. Најави реформи. Ни престои период на сериозни реформи во кои е потребно активно, одговорно и отчетно учество на секој од нас во функција на одржување и остварување на сите цели и задачи кои што сме ги поставиле. На 25 годишното одбележување имаше унапредување и назначување на пилоти.